На почетокот на емисијата споменав дека на втората половина ќе ми се придружат Зоки и манекенката Вера Мештеровиќ. Повелете во нашето студио. Фрустрира, има 1,85 м висока, Вера. Јас да скокнам вака. Добро, јас не сум. Зоки, вака кога те гледам, иако се бавиш со моделство, знаеш, отприлика, можеш да бидеш манекен. Да, може, може. У некое друго време. Како си, Вера? Добро, супер. Вие како сте? Добре дојде, да, во нашето студио. Одлично изгледаш, стварно фасциниран сум. Стефан, ќе почнеш ти, ја... Почни ти, Зоки, на тебе оставам. Доби награда, нели, за најуспешен модел. Честитаме за наградата. И само имам едно прашање. Сергеј тоа го примети, сакам твој коментар. Дали знаеше дека фустанот е копија од дизајнерот Мурат од Ливан? Дали што сум знаела? Дека е копија. Да, инспирација од... Ама не, копија. Тоа го примети Сергеј. Па сега знаете како тоа би требало да подискутирате со креаторката која што го изработи. А, сега... Значи нема да искараме. Па не, нема потреба за искарање, значи инспирација луѓето црпат секојдневно, нели, ете, од сите ние црпиме инспирација од тие некои модни ревии во светот што се случуваат. Тоа е крадење. Па сега не знам, ја не би го карактеризирала така сепак. Мене ми се допадна како изгледаш, иако Сергеј упати многу критики. Што велиш на тоа? Па јас си се допаднав сама на себе, сите рекоа дека сум прекрасна, задоволна, јас сум задоволна од тоа како изгледав, сите коментари беа воодушевувачки, така да. Така. Каква ти беше реакцијата кога дозна дека ќе ја добиеш наградата? Не, ти се јавија, сигурно знаеш. Да. Па, ми беше навистина, сега скоро во едно интервју реков, значи, за сите ние кои што сме дел од сцената, навистина сепак значи, нели, најповеќе публиката и нивната поддршка за сите овие, нели, години. Меѓутоа, и тие некои признанија сепак значат дека сте ги со својата работа сте одбележале, сте оставиле, сте успеале, сте оставиле некој печат свој личен, што Зоки најдобро го знае тоа, толку награди во својата кариера. Така да не можам да кажам дека не ми е драго и дека не сум среќна, нормално дека сум среќна. А ти ја влезе во историјата на Македонија како прва месица на независна Македонија, 93-та. Шеста. Не сум бил роден. Не сум бил роден. 97-ма сум. После тоа замина на Мис на свет, но меѓутоа сеќавам дека тогаш победи Гркинката. Да. Значи, па политика. Па, ти беше крива? Па нема што да ми е крива, тоа е тоа. Да, добро. Направи пауза, меѓувреме се омажи, си го додаде презимето Кралевска. Не. Не го додаде? Го додаде? Да, да. Вера Мештеровиќ Кралевска. Значи, тоа Кралевска више не постои. Не постои. И реши да се вратиш на нашата сцена модна. Сними безброј реклами, видео спотови, меѓувреме нешто и работеше, знам дека со нишкава група, како се вика? Галија. Галија, да. Па тоа така излезе спонтано, практично, и во изминатите години кога се посветив на мајчинството, сепак бев присутна во медиумите, меѓутоа интервјуата и сето беа околу, ете, мајчинство, деца, исхрана и така. Имав по неколку едиторијали, насловни страни во тие години, меѓутоа не со некој интензитет. Случајно работејќи за една козметичка компанија, повторно така стихијно некако случајно ете се вратив заедно со нив, имавме една одредена кампања која што ја направивме и повторно се појавив на социјалните мрежи, по медиумите и така некако последователно се реда и некои други проекти. Така. И дали е подобро да работиш кога си соло? Може би е полесно, или? Па ја не сум соло, имам две деца. Потешко ми е. Знаеме што мисли Зоки, да, да, да. Сега од кога си разведена, дали е полесно да работиш како модел? Како модел? Како модел, манекенка, како сакаш. Па знаете, тоа е до прашање до партнерот, не е нашата работа, ништо. Значи има безброј, нели, манекенки кои што се и мажени, се и дали се и пејачки, без разлика, тоа е до другата особа колку може да го Но некако се чувствува од кога еве се разведе, некако бум направи одеднаш. И се разубаве. Добро, убава беше, дека не беше убава, сега да се разбереме тоа, Зоки. Да, не знам, еве, тоа вие така го доживувате, не знам. Добро, тоа го доживува јавноста, за тоа доби таа награда. Да. Така, така. Па, добро. Значи, соло ти прија поубаво, нели, него во брак. Супер ми е. Е, така. Дали си Со Зоки имаме интересна игра, најпрво да направиме, па ќе продолжиме со интервјуто. Добро. Си играла ли пантомима како мала? Да. Така, дали си добра во тоа? Па не знам. Сега ќе видиме. Не сум веќе мала. Зоки нема појма за што станува збор. Немам појма, ќе ви објаснам на двајцата. Значи, Како што можеш да видиш, тука гледачите ќе дознаат, има тука песни се ова. Добро. Ти треба со пантомима да му ги асоцираш него насловите. Разбираш? Е, првиот е ова. Да. Значи, он треба да го погоди, оставам на тебе, на твојата креативност. Не, не. Гледачите, мислам дека веќе ќе можат да го видат на екраните, Зоки не се врти на кај. Не се вртам ја. Гледам во Вера. Да видиме колку си креативна. Доколку не можеш првото, одиме на второ, не е проблем тоа. Имаме тука шест. Ама за второто е да го рипнеме. Второто нема рипање. Второто нема рипање. Да го рипнеме второто, ако може. Дали ќе погодиш дека песна е? Чекај, чекај. А, поп или фолк? А, не. Ти са ти кажи малце, помогни. Ајде, поп нека е. Поп е, поп, поп, поп. И јас и ти никако. Е, блиску си така некако, ама не е баш. Јас и ти никако. Добар си, Соки. Па нешто така ми покажа. Па, ајде, уште еднаш пробај. Е нешто во негативна конотација, али дека е песна. Јас и ти не сме пар. Во еднина. Песната е во еднина. Во еднина. Не сум твој пар. По песна не сум твој, ајде, што? Не сум твој тип. Па, не сум твој. Ќе бидеш ли сега креативна за втората? Никако. Никако? Штета. Добро, ајде. Кажи што е втората. Од Тамара Тодевски, 187, песната Секс. Не сакаше сега да, не сакаше да. Како ти беше да покаже? Па не знам јас. Па Зоки, ти да не знаеш ако треба. Така. Дали можеш третата? Пак е така. Третата. Можеш и да станеш сега и такви идеи ми доаѓаат мене во главата. Ти, бе, ако ти даја, да асоцирај. Добро, ти. Добро, не, како беше, чекај да видиме ова што бе. Добро. Па ништо, ова само може вака. Се стоиш. Да стојам. Не, ти, не ти да стоиш. Аха. Ја тоа што го направив, и ти, кога влеговме, што ми кажа ти на мене? Колку си висока? Малце што да направам да се Спушта. Па добро, ова е повеќе на асоцијација, не толку на пантомима. И уште една одбери која сакаш. Е, па добро, сега не толку на пантомима. Одбери уште една. Последната, јас мислам. Последната. Последната? Да. И па со Ајде, шестата. Која ти е шестата? Шестата, да, последната. А добро си ова. Yes. Yes. Зоки, ти си лош, не е она лоша. Ти си лош. Па нема таква песна Yes, ама Јако, јако од Лозана. Ајде, јако, јако, кажи. Јако, јако. Морам да те прашам, Вера, преубава си, како што кажав. Дали имаш пластични операции? Немам. Немаш? Ништо? Немам. Добро. Натурал. Добро, натурал. Добро. Тоа сакав да знам. Мене ме интересира дали си уште си соло. Дали имаш дечко? Немам дечко. А зашто не мислиме дека имаш? Нешто се шушка, се шпекулира. Добро, имаш симпатија. Знаете како, не знам дали Добро, успеваш ли, секој пат, еве, окей, со убавите жени се што се шушка. Многу пати можам да ви кажам дека еден одмор кога сум била, сум одела често одам и со брат ми, дека мисла дека брат ми ми е супруг. Сериозно? Луѓе кои што, да. Дури и сега скоро бевме на кај едни пријатели на прв роден ден, на близначиња. Јас, брат ми и децата, последно интервју од Зоолошка градина. И луѓето не беа, беа од Македонија, меѓутоа беа од друг град. И ние седиме и на брат ми му се обраќаат, а децава убави ви се, а синот колкав е, брат ми, ама јас сум им вујко, јас. Така да, успеваш ли нормално тоа. Успевам, зошто да не успевам? Знаеш да менуваш сијалици? Се знам. Парно да исклучиш, да уклучиш. Вера, се споменува и соработка со Владо Јаневски. Да. Така. Овие, да, изминативе денови, малку, да. Новиот запис за новата песна, која што ја испеа еве сега и на Златна бубамара. ТВ промоција ќе оди на 5 март. Снимавме на надвор на локација во Свети Николе и тука во Скопје на неколку локации. Претежно јас ќе бидам во спотот, Владо секако се појавува, и он се појавува некој во спотот. Меѓутоа немаме заеднички сцени, засебни се сцените, засебно јас, засебно тој. Ете така, меѓутоа малку околу снимањето ни се одолжи, бидејќи временскиве услови, надвор дека се снимаше, во еден од сега кога беше врнежливо, не успеавме, па вчера ете доснимувавме, меѓутоа ете се заврши и на 5 март ќе се промовира спотот. Зоки, те интересира ли тебе зошто баш она? Како дошло до соработка до Владо? Ти се јави он, како, зошто баш ти? Е, тоа не знам. Мене ме интересира искрено. Добро, ќе ми кажете. Тоа не знам, јас, тоа треба Владо да го праша, а нашата соработка се случи преку режисерот Дарио Јанковиќ, со кого соработувавме изминатиов период и, мислам, практично он го сними видеото каде што јас од црна станав плава и со Дарио имавме уште некоја друга соработка, така да ете он се јави и рече дали периодов си слободна, имам идеја за спотов, ми одговараш како лик, дали ете прифаќаш соработка, ете така. Ова не ти е прво искуство со видеозаписите, беше и во спотот на Дарио со жена со 100 живот. Како беше, за 100 години? Да, жена за милион година. Многу убава. Да. Тоа беше за, тоа е уствари, нели, негова стара песна, која што е обработена и за пазарот на бившава Ју На хрватски, мислам дека да, беше. На хрватски е, да, меѓутоа се емитува и низ целиот бивши регион, така и за Владо, и на Владо песнава, новиот спот ќе има една верзија и на македонски, меѓутоа ќе има верзија и на, мислам, и на хрватски, на српски, како да и за тој песна. Дали е точно дека ќе го водиш денешниот бал? Да. Виенски бал? Да. Ти ќе бидеш водител? Точно, да, јас ќе бидам водител и нивен пиар во наредниов, мислам сега во овие од таму некој пети, шести како доаѓа, како ќе испланираме, како промотер, нели, во однос на оваа година на балот. Подготвена ли си? Значи, се подготвувам. Трема? Па, трема, позитивна секогаш постои. Позитивна, нормално. Да, убаво ќе биде збиднување едно, затоа што оваа година балот има јубилеј, 20 години, а освен што е јубилеј како за самиот бал виенски, е едно пријателство помеѓу Австрија и Македонија, како две држави, 25 години. Знаеш ли, така да, Валтер? Знам. И кој ќе ти биде партнер? Кој ќе ми биде партнер? Да. Откри му на Зоки нешто, откри му. Јас таму одам сама, а сега? Јас ќе бидам ангажирана, што ќе води со тебе? А, не, имам, Розета е со мене, така да. Она не изигра валцер. Така, Вера, во интерес на времето тука ќе ти се заблагодариме за гостувањето. Ексклузив ќе ги Благодарам и на вас. проследи сите твои настани и ќе останеме во соработка, нели, Зоки? Така е. Со убава девојка како тебе, нормално. Вие, почитувани гледачи, останете со програмата на Еден телевизија, одморете се овој викенд, па понеделнички се гледаме повторно на исто место во 18:15 часот. Чао! Чао. Чао.